експонати со различни форми и големини, експонати во различни бои, изработувани во најразлични техники за изработка на стакло и порцелан, како и експонати кои што се украсувани најчесто со флорални и геометриски мотиви. Самите по себе овие експонати по провиненција претставуваат импорт од значајните европски културни центри, значи најчесто биле увезувани од Софија, Истанбул, Солун и други познати европски центри, што уште еднаш ја потврдува местоположбата на нашето Куманово дека претставувал град кој што се наоѓал на крстосница помеѓу важните економски и трговски центри, град кој што имал навистина добро развиени трговски врски и добра економска развиеност. Исто така, за оваа изложба, авторот се потруди да изработи и каталог, кој што не претставува само презентација на експонатите, туку има инструктивен и информативен карактер, не само за пошироката јавност, туку и за стручната јавност, која што ќе ги даде основните информации за индустриското производство, кое што навистина индустриското производство на стакло има милениумска традиција, но и за нивното уметничко обликување. Јас ќе искористам оваа прилика да ја честитам на Милица за вечерашнава изложба, за она што таа ни го приреди оваа вечер, да изразам надеж дека ќе продолжи понатаму да прави вакви изложби. Ве поканувам сите заедно да ја погледнеме, да уживаме во вечерашнава изложба и воедно ја прогласувам изложбата за отворена. Благодарам.